Вчера околу 10 часот утрината во населбата Баир во близина на манастирот 40 маченици се уриваше објект, куќа во која живее осумчлено семејство. Обвинуваа за неправда која им се прави и немилост од страна на властите, бидејќи после овој чин тие останувале на улица. Еве, почна веќе од таа страна ми ја турка куќата. Јас сум татко на пет малолетни деца и ве молам, ако може да се најде некој чаре, еве куќата од таа страна, сите стубови ги турнаа, тоа ми е богатството мене во животот. И нема кај да одам друго место. Пред 10 години ми ја турнаа, исто куќарче направив, ми го турнаја. Сега истото ова куќарче го направив и сега ова ми го туркат. Кај да одам јас со овие деца мали, кај да живеам? Сега ќе ми ја турнат и кај ќе спијам, кај ќе живеам? Со деца надвор да те фрла. Ако сакаја да ја турна, требаше да ни да некој смештај. Како може овие мали деца овде на улица да ги остават? Дали го има во некоја држава ова? А? Треба на градоначалникот, треба малце да го сожали, има пет деца, гредота е. Кај ќе оди, на улица ли ќе спија? Овде ли, во подо? Каде? Срамота е ова. Треба да има, треба срам да има и жал треба, и милост. Ама немат никаков милост како што гледам. Ова куќа ние ја донесов иностранство некој динар да направиме да бидеме како луѓе во Македонија, никаква држава немаме. Ни циганите не се бориме, се бориме македонците, ама македонците еве ни ја турка куќата што донесов некој динар од Германија овде да живееме. Оти кога бевне тука вошките не полна влегвавне натре, не бркат. Дајде бегајте, смрдени вошлајн, ќе му ги наполниме становите вошки. Според информациите кои ги добивме од страна на Општина Битола по однос на уривањето на овој објект, преку соопштение го велат следново, дека станува збор за бесправно изграден објект кој е изграден по завршување на рокот за поднесување на барање за утврдување на статус на бесправно изградени објекти и за истиот е донесено решение за уривање од страна на градежен инспектор. Општината има надлежност да работи согласно закон, а лицата кои живееа во тој објект уште на самиот почеток на градба беа известени дека не смеат да градат без одобрение за градба, се вели во соопштението од страна на Општина Битола.